Кои се ризиците од диетите кои подразбираат преголем внес на протеини? Зошто навидум протеинските диети ни се чинат дека се добри? Како треба да се внесуваат здрави протеини? На сите овие прашања ќе одговориме во следните неколку минути. Аткинс, палео, хроно, кето, еден куп диети кои што во себе подразбираат зголемен внес на протеини на дневна основа. Кај добар дел од нив, по тој зголемен внес на протеини се подразбира зголемен внес на протеини од животинско потекло, што е по себе уште полошо. Здравието во тие случаи и тоа како може да ни биде нарушено. И сега едно по едно ќе ги објасниме ризиците од претераните протеински диети. Прво, и малку парадоксално, овој тип на диети може всушност да донесе до зголемување на телесната тежина. На почетокот доаѓа до тоа изненадно паѓање на телесната тежина, но тоа може би да се случи само благодарение на исфрлање на многу течност. На среден или на долг рок, големиот внес на протеини, особено на месо, а ако има во него и дополнително заситени масти, нема да не води кон намалување, туку кон зголемување на телесната тежина. Така што првично ако се израдуваме заради зголеменото исфрлање на течности, за неколку месеци ефектот ќе биде обратен. Еден навидум едноставен, па ќе одиме кон покомплицираните и посериозните проблеми, е лошиот здив. Лошиот здив е проблем кој што се јавува кај најмалку 40% од оние кои што следат диета која што во себе има многу протеини. Следен проблем, сега веќе посериозен, е проблемот со недоволно празнење на цревата. Имено, кај протеинските диети многу често се јавува запек. Дури, според некои студии, и 44% од пациентите кои што следеле такви диети имаат проблем со редовно празнење на цревата. Тоа се должи бидејќи таквиот начин на исхрана има во себе значително малку растителни влакна. Од друга страна, проблемот може да отиде и во друг крај. Може да се појави и диареја, па дури и дехидрирање. Зошто да се појави дехидрирање, а честопати кај тој тип на пациенти сме разговарале и порано за тоа, може да дојде дури и до електролитен дисбаланс. Што ви кажуваат ако сте на една од овие диети? Првото што ви го нагласиле е дека треба да пиете многу вода. И има причина зошто ви го кажуваат тоа да пиете многу вода. Кога вие внесувате протеини на дневна основа, и тоа многу, како продукти од нивниот метаболизам, се појавуваат уреа, креатинин и низа други, кои што телото треба да ги исчисти. Тие се токсични материи. И телото сака што побрзо да се ослободи од последиците од протеинскиот метаболизам. Но кога брза да се исчисти од нив, тоа го прави преку зголемување на работата на бубрезите, така почнува да се исфрла премногу вода и тоа може да доведе и до дехидрирање и до нарушување на електролитниот баланс на нашето тело. Затоа не случајно ако сте биле на некоја од овие диети ќе приметите дека ви бил даден совет да го зголемите внесот на вода за да не се случи да се унесвестите. Но тука веќе се отвара едно многу поголемо и интересно прашање. Веќе влегуваме во посериозните последици. Оштетувањето на бубрезите. Имено, темпото со кое што работат нашите бубрези има природна физиолошка одредница. Нашето тело само одредува како и со која брзина ќе работат бубрезите. Но, доколку ние го оптеретиме со многу протеини, тогаш телото брзајки да се исчисти, а рековме единствен начин е преку исфрлање на повеќе течности, тогаш ќе ги стави во погон повеќе да работат бубрезите. Ако имате веќе оштетени бубрези, тогаш имате сериозен проблем. Бубрежната болест, особено во нејзините рани фази, познато е на сите лекари,
не дава знаци, не дава симптоми. Значи пациентот може да не биде свесен, а веќе да има некаков проблем со бубрезите. И кога згора на тоа ќе додадете протеинска исхрана, нагласено протеинска исхрана, тогаш можете да ги турнете бубрезите од другата страна на линијата и веќе да добиете видлива бубрежна слабост. Зошто се поставува прашањето човек да ги превзема сите тие ризици? Одиме кон уште посериозниот ризик, зголемен ризик од малигни болести. Тука морам од старт да направам разграничување помеѓу сувомеснатите производи и црвените меса, а секако понатаму и белите или лесните меса. Прво зборувам за сувомеснатите производи, кои што за жал во голем број од овие диети кои што ги спомнав, протеински, се присутни и тоа особено во доручекот. Сувомеснатите производи не се наивна работа. Според Светската здравствена организација, не според било кој, значи според авторитетот број 1 за теми од областа на здравието, во прва категорија на канцерогени спаѓаат сувомеснатите производи. Салами, паштети, врат, печеница, ефтини, скапи, сите, без разлика за кој станува збор, сувомеснатите производи Светската здравствена организација ги става во категорија А, сигурни предизвикувачи на малигни болести. Од тука, каква е логиката да применувате начин на исхрана, кој што макар и да даде неколку килограми помалку, ќе го направи тоа по цена на среден и на долг рок да ви порасне ризикот од малигни болести. Тоа е ризик кој што, ќе се согласиме, не е вреден да се прифати. Од друга страна, црвеното месо не спаѓа во прва категорија, но спаѓа во втора А категорија. Исто според Светска здравствена организација, која што вели веројатен предизвикувач на малигни болести. Црвените меса тука се подразбира под телешко, јагнешко, свинско, значи потешките меса. Во таа категорија не спаѓа рибата, не спаѓа живината, не спаѓа пилешкото, не спаѓа мисиркиното месо. Така што, кога зборуваме за протеини, факт е дека протеините треба да бидат присутни во нашата исхрана, но не треба да ги злоупотребуваме. Дневниот внес се разликува од 0,7-0,8 според различни извори. Тоа е препорачаниот дневен внес 0,8 по килограм телесна тежина според одредени извори. Ако некој е многу физички активен, тогаш веќе оди и над 1 грам по килограм телесна тежина употреба на протеини на дневна основа. Но тоа е, ќе нагласиме, само кај луѓе кои што се спортисти или се физички активни, трчаат, вежбаат, креваат тежини. Кај сите други важи претходното правило. За крај, ризиците се подолги, но нема да навлегуваме во сите нив, доволно се тие што ќе ги кажеме. Протеините треба да бидат присутни во нашата исхрана, но никако да не заборавиме дека протеините се присутни и тоа како во растителната исхрана. Мешунките, граф, грашок, леќа, боранија во себе имаат протеини и тие можеме да ги употребуваме и на дневна основа, без да оди заедно со ризикот, како што е, например, кај месото. Така што, употреба на здрави протеини секој ден, без претерување, и вашето здравје ќе биде подобро.